Майкл Самбелов. Сакам да кажам дека јас и оваа композиција сме генерација, а генерација ми е грамофонот, без кој што во тогашно Скопје не можеле да се замислат градските забави. Тогаш не можеле да се замислат градските забави без нашиот култен диджеј, автор на најстарата радио емисија во Европа, а мислам дека и пошироко. Тој е стар скопјанец со многу, многу приказни и огромен бекграунд кога станува збор за радиоводење. Тој ги поставува стандардите, ги поставуваше години наназад кога станува збор за радиоемисиите, а сите ние, генерации нанапред и наназад, учавме од него. Моја огромна чест ви е да го представам мојот денешен гостин Драган Бсоточка Костич. Драган. Одлично го направила. Одлично? Да. Мислам дека бев премногу брза или да не бев премногу груба. А може ми е песната премногу брза. Како сте? Многу добро. Мене ми е задоволство што сте тука. Не е тоа куртоазија, не е без полезно делење на комплименти, туку навистина чест да може да се слушне некоја приказна за нашиот убав град и за се она што значело музика во изминативе 40 на години. Па знаеш што, градот, како и луѓето кои растат со него и стареат, си имаат своји спомени, си имаат своје време и гревот е нечие време да се заборави, како и времето на сегашните. Утре некој ако го заборави, најверојатно дека ќе имаат полно право да се жалат и да му замерат. Затоа, секое време си убаво, градот си има своји времења, ја го живеам своето време низ него веќе бајаги време и со задоволство кога умеам, можам или некој ќе ме повика да кажам по нешто што знам, скромно да го прераскажам да не остане заборавено. Со чаша вино подобро оди муабетот велат. Ајде да видиме. Ајде да се движиме. Она што е уникатно за вас и уникатно е за, не знам, за продукцијата кога станува збор за македонско радио или за воопшто за радијата, е дека вие сте автор на најстарата радиоемисија на во Европа. Јас мислам дека ако малку посериозно се приде кон истражување, може би тоа е најстарата емисија во светот. Бидејќи Диско Селектор почна 1974 на 29 јуни и заврши 2014 на 29 јуни, полни 40 години. Во Европа нема таква емисија која одела на иста бранова фреквенција, која се емитувала под исти наслов, со иста содржина и од истиот радиоводител. Во Сан Франциско има некоја емисија која може би е по годините близка до Диско Селектор, но на различни фреквенции, па дори го менувала име, тоа е и водителите. Така да мислам дека Македонија, особено во тој радиодифузен свет, би требало малку да истражи луѓе кои се занимаваат со тоа, бидејќи тоа е еден куриозитетен податок дека е има најстарата емисија во Европа, може би во свет. Како се случи Диско Селектор? Како ја добивте идејата? Кога е млад човек... Ако се сеќавате воопшто. Не, не, па, сум возрастен, не до толку не се сеќавам. Ја го Алцхајмер работи. Се шеглам. Знаеш, во некои други времења, кога човек помлад, сака да покаже што знае, сака да се надпреварува. Тоа подоцна прераснува во желба да се едуцира, да се, на еден поинаков начин, тоа наученото да се покаже некому. Но во време кога е создадена Диско Селектор и немало многу емисии на македонското радио од таков тип на емисии, имало емисии можеби од крајно забавен карактер, Диско Селектор требаше да биде нешто поинаку. Требаше да биде несериозно сериозна емисија, требаше да презентира албумска музика пред се, значи посериозна или поконцизна, покомплексна од она класична сингл сингл производство, кога беше крајно комерцијално, нели?
во почетокот имаше потешкоти. Преди се во луѓето кои работеа во тоа време во радиото, едноставно секоја конкуренција и не е добре дојдена, а публиката која раснала во тоа време едноставно чувствувала дека тука има и некаква поинаква музика која се слуша низ светот, а кај нас која не можела толку едноставно да биде презентирана. Ви поставувале бариери? Што е сега ова? Ова е некоја нова будалаштина? Ова е македонско радио, сериозна институција? Наидувавте ли на такви? Знаеш како, и ден денеска, јас го употребувам тој ни своите радиопрограми, и го употребувам тој поздрав. Тој е еден поздрав кој еволуирал со години. Не знам како стручно, најстручно се нарекува во литературата, знам дека се тоа ленонизми кои се спротивставени поими. Например, младиот старец гледаше во близката далечина. Тоа е ленонизам. А јас, за да ги избегнам сите можности на стартот, кои ми беа ставени како препрека, на пример, не смеем да кажам, беше употребено од кабаре, каде што Лајза Минели, односно водителот на кабарето, зборува на повеќе јазици, медам земје си ели дизан джентламене, и го отвара кабарето, филм Мелио 30 години. Јас го искористив тоа како најава за диско селектори, речи си не ми исплатија на голи оток во тоа време, затоа што, дами и господа, ние сме некакво социалистичко, односто комунистичко општество. Другари и другарки, да, да, да. Па од таму да не биде другарки и другари, да не биде драги слушатели, јас, младоста веројатно и нуди некакви иновации кои подоцне малку потешко човек да ги употребува, да ги пронаоѓа, го измислив она пријателки и пријатели. Тенки и дебели, високи и ниски, различни и далечни и блиски. Повторно, ленонизмите употребени, каде што веќе никој не може да ми замери. Малкумина луѓе знаат дека со години, иако македонското радио не било толку штуро и затворено, како што некој сака да го представат во некои други времења, но имало своји некои закономерности. Јас направив некаде во првата половина на 80-тите една фантастично слушана емисија која се викаше Радио Урневес со една изворена екипа и која требаше да се вика во работната варијанта Викенд Рандеву. Не дозволија, бидејќи и двата збора не били македонски. Оправдувањето дека станува збор за нели не стереотипи, дека се тоа светски познати зборови кои се употребуваат во различни форми и кованки, ми рекоа не, може само македонски зборови. Значи, тогаш било време на очувување на македонски збор, за разлика од денес. Секоја емисија одела морало да биде лекторирана, не можело ништо да оди нелекторирано. Јас имав изворен учител, од кој го научив повеќе македонски, од што улицата не може да научи, ниту пак ни едно училиште, колку човек кој го сака јазикот, Слобода Николовски Боде, кој бил ментор на некој начин, протеже. Тој имаше едно моливче сино, црвено, и кога ќе дојдев да донесам емисија, да ја прочита пред да оди на снимање, обично, ако направе прв пат грешка, ќе го подлечеше со синото моливче. Но, а помнеше изворедно, ако ја направе грешка да повтор пат или повеќе, само ќе ги симнеше очилата и ќе подлечеше со црвено и веруваме дека трет пат не ја правев грешката. Значи, тоа биле на некој начин и така едукативни грешки кои човек морал да ги помине некој училиште кое денес кажеш за ово не. Потоцна ќе ве прашам за она што се случува моментално на нашите радиостаници и дали може би гледате во некого свој наследник, но има многу приказни поврзани со вас, особено имате голем бекграунд со целата своја работа и многу радиоемисии. Јас сум ваш фан и често пат ја слушам Cover Wheel на Слободна Македонија. И ме прашав и пред да ја започнем емисијата, ќе ме прашам и сега. Денеска е многу лесно да се спреми една и телевизиска и радиоемисија. Се ни е достапно, имаме интернет, се можеме да изгугламе, се можеме да научиме, се можеме да видиме. Многу сме достапни до информации. Колку ли било исконски тешко пред 30-40 години да се спремаат радиоемисии кои што се полни со информации, приказни и факти? Знаеш што, кога во детство учиме да читаме, сите ние на некој начин знаеме да читаме, но прашање колку прочитаното ќе го запомниме. Денес велиш дека може да се најде, јас велам да. Но и покрај тоа што некој може да седне, дали е Википедија или било кој друг интернет сервис, сепак јас побаргу
доаѓам до информацијата без оглед што тоа е, да кажеме, повичено заради младоста. Само затоа што претходно подготвените информации низ годините ми помагаат да не го губам времето кое тој треба да го изгуби. Значи не е тоа дека на интернет има се и секој може се да знае. Сепак потребна е претходна подготовка, како што и ниједна емисија која се изведува во живо, најдобра изведена емисија е онаа која е дома подготвена. Нема импровизација. Актерите велат дека импровизираат на сцена само кога мораат или кога се забавуваат на некој начин. Но секоја добра подготвена импровизација е подготвена дома. Така да и ова... Не е тоа толку спонтано. Тешко е дало некојаш си морал да чекаш на информацијата, да ја чекаш и да доцниш со неа 10 дена, денеска ја имаш, речи си во истиот миг. Колку доцнаше Драган со информациите? Веројатно само 10-тина дена. И тоа не е многу време. Зависи колку си имал пријатели ни светот и колку си имал пари да си нарачаш списанија и како ти ја стасувале до овде. Како добиваш информација за некоја нова песна, да речеме, на Стиви Вондер, нова песна на Пинк Флојд, на Јуби Форти? Како добиваш информација, што е ново што вадат? Кога станува збор за информации за познати големи имиња, одава многу полесно. Но кога треба да пронедеш некој интересно име, што мене би било особено посебно интересно да го работам, тогаш си требало да водиш забелешки каде тој и со кого работал. Тоа ти било добар патоказ, дека нема да сгрешиш и дека парите нема да ги фрлиш во луда. Денес доволно е да отвориш YouTube, без оглед, дали станува збор за тежок анонимус, секој сака својата творба да стави на YouTube. Многу е лесно да видиш за каков творец станува збор и дали тоа ти одговара да го имаш и да го слушаш. Пред 30-тина години си морал да имаш или добра белешка, или добар нос, за да оцениш дека тој што треба да ги даш парите за него, вредат за парите. Така е, предпоставам дека и многу имиња кои што тука можеби не биле толку истурени напред, па вие сте успеале да ги протнете преку вашите емисии. Ајде малку да се вратиме на она што се вика Драган Бсо точка Костич, ама лично. Во некоја од материјалите кои што ни ги пративте, има еден цитат многу интересен, а ние го вратуваме и животот од старо Скопје, каде што вели Драголјуб Костич е собственик на печатница која што се наоѓала, мислам дека сега ќе ја имаме тука, ете тоа е. Вика печатницата на Драголјуб Костич. Една од првите печатници во Македонија. И Душан Младеновиќ беше основана кон крајот на 1919 година, беше регистрирана под називот Напредок, скоро социјалистичко име. Се наоѓаше на улица Принц Ѓорѓе непосредно до така наречената Дворска аптека. Во оваа печатница се печатеше весникот Социјалистичка Зора, што излегуваше како орган на СРП во заграда К од 1. февруари 1920 година. Кој е Драголјуб Костич? Вашиот дедо? Дедо ми, да. Дедо ми и тоа е еден, веројатно е тоа прва или еве нека една од двете први печатници во Македонија. И 24-та кога се родил татко ми, чија средна буква носам во името, е преименувано во Бранко. Во моето семејство четворица браќа, вклучувајќи го и татко ми, сите биле графичари. Добро. После Втората светска војна, државата, Гоце Делчев и Нова Македонија, сите биле во Гоце Делчев, ги испратила на школување во поголеми печатници во Белград. Е сега, тоа биле млади луѓе, кој нашол Банаќанка, кој нашол Белградјанка, си останале таму, остана само татко ми. И во моето семејство, само јас и брат ми, тој е одел на семејството, а брат ми ден денес има печатница, и тоа е последно машко во семејството кој се занимава со печатарство и веројатно и последно. Тука ќе заврши приказната за жа? Да, предпоставувам дека тука ќе заврши приказната за Костичите како печатари. Како се случи да одбирате оваа професија? Еве, зашто не се занимававте со тоа? И кој беше оној момент кога одлучивте дека музиката навистина ќе биде вашиот живот? Пошто навистина е вашето секојдневие, без разлика дали приватно, професионално, ќе ве прашам подоцна и колку време слушате на ден музика, колку сати, како се случи таа магија да го работите? Татко ми сакаше да бидам машински инженер. Која диаметрална разлика? Прва година завршив и реков, не го му кажав, не е ова за мене, стари, ова не е за мене. Далеко тоа дека беше среќен за тоа. Не ме тераше да бидам ја графичар.
брат ми може би го терал на некој начин. А мене не ме терал да бидам графичар, но ете. Да, ова е во дворот на семејната куќа, има многу убава фотографија, на некој начин сликува едно друго време и мене во времето. Тој во двор на приватна куќа, таму каде што сум роден, на Ленинова 12, Илинденска, најубавиот дел на Скопје. И во дворот е направена оваа фотографија. Преслушувате, прегледувате плочи, се радувате на новите плочи, што се случува? Па не, ова е веројатно, да бидам искрено, е направено за некој меслик. Не, ова е позирање. Да, позирање, во секој случај, но покажува, добра слика е. Доле, постарите Скопјани сигурно знаат, го паметат Фердо. Се гледа на тие дека тоа се чевли, тоа се со висока пета, отприлика толку е. Да. Ова време на 70-ти години, средина на 70-ти години оваа фотографија, во време кога е време на глам рок, кога Гари Глитер, Марк Болан, нели Тирекс, тоа се Дејвид Боуи, тоа се чизми со висока пета. И звонарка. И звонарка панталон. Добро, тоа е тој стил. Кога беше моментот кога одлучивте да го работите ова? Или си дојде спонтано? И како реагираше Драголјуб, односно Бранко, да, Бранко. Заради него го носам средното име. Да. Не, сите се они, јас, например, поседувам од дедо ми фантастичен грамофон, класичен, стар грамофон, верглаш, со инка. Дедо ми, плочите од дедо ми, во некој друго време, кога човек е помлад, не знајќи ги вистинските вредности на нештата. Имав, например, зависи од каде доаѓа плочите, тие има своја граматура на винил. Што значи дека некои беа полесни, може би италијанските беа може би потешки, повеќе граматура имаа винил во себе, а другите постојаа некои многу со мала граматура на тој шела кој бил во нив. И може ли, човек може ли вака да ги свитка, без да прсне, до одредена граница. Но шела плочите од предвоено време, доволно било со поглед, речи си, да ги погледеш и да пукнат. Биле многу ама тие биле толку вредни, што јас денеска знаејќи го тоа, мака мачам сам себе се објаснам зошто сум го правил тоа, веројатно правејќи се магу пред пријателите и сум велел, види што може да направам. Речи си со погледе скршам, а на пријателот да му ја дадам винилната, да се обиде да ја скрши колку да ја тегне, он доаѓа до некоја граница каде што може да е видка, нели? И така на тој начин сум пропустил многу вредни остварувања, снимани некаде во 20-тите и 30-тите години, кога ги сум видел дедо ми. Што слушаше вашиот дедо? Се сеќавате на некоја подрага? Како не, како не. Сега ќе ти кажа, плоча која снимира за RCA Виктор, тоа е она кучата што стои покрај на инка, као еве верен слушател е, па дури во таков грамофон, кучата кој верност, нели? Се викаше Миле Хармоникаш и Тика Благое. Така стоеше на насловот на изведувачот. Тика Благое и Миле Хармоникаш. А песната се викаше Уста и Синко, Белград изгоре. Јао! Алармантен нас. Да, ја тегне армониката, тој пее. Тој е некаде 30-та година, отприлика 31-32 година, се сеќавам на песната. И такви имаше, баба ми остави, може би, стотина. Кој време да ја страна, ама беа многу тешки. Многу тешки. И тоа ето отиде многу од тоа, може би има дома уште некоја дао за во музеј. Супер, претпоставам дека за некоја време ќе бидат и многу вредни затоа што ќе бидат... Па ти и денеска вредат, 30 година и не е така... Зашто се и многу редки, многу се редки. Редки во секој случај. Ние не сме сами во студиово, друштво ни прави нашиот бенд Балкан Инструментал, кој што денеска им дадов една задача да спримат една песна од нашиот исто култен бенд, а мене ќе ме интересира некоја информација за нив, а Драган не можам да смислам по адекватен човек да ми раскаже. Јас кога ја слушнав, знам, ја слушнав на проба, пред малку кога се подготвува. Се работи за Бизбес. Не. И тоа е спремно. И тоа е спремно. Денеска ќе пееме прво Без. Добро. Дал да плачам или да пеам? Да. Која година и колку имаат? Без е една од култните македонски групи. Наша мака е, бидејќи каршинас, имаме и музичари кои веројатно таа мака е немаа денес. Наша мака е, што во некои други времиња. Времињата се виновни. Може би луѓето кои не биле далеку гледи во тоа време. За разлика од сите останати во поранешна Југославија, по големи центри, па и во Босна, во Словенија особено, Хрватска,
и Србија, сите имаат дискографски куќи. За разлика од нас. Не дека погрешна предпоставката која оди како теза дека не ни дозволувале да направиме дискографска куќа, секој кој ќе го каже тоа лаже, затоа што ако успеавме да направиме на окава зградурина, како што е МРТВ, и во кој што направивме од најдобрите студија кои постоева на Балкан во тоа време, најмал проблем беше да направиме дискографска куќа. Туку проблем беше кој ќе пополни фотелјата на оној кој ќе води дискографската куќа. Тоа е вистина, затоа што луѓето кои работеа во тоа време на таа проблематика ги среќавав секојдневно и знам кој беше проблемот. Но заради тоа не успеавме на време да снимиме и да доцениме можеби во напредокот многу групи, на пример кои Република 903-та, да не им отпечатеше Белград диск сингл, не ќе постоеше винил, белешка, документ дека некој таков постоел кај нас. Без оглед на нивните фотографии, една-две снимки, жално во секој случај. Тоа е дел од историја на Македонија во еден посебен сегмент кои поединци, луѓе кои во даден миг раководеле со такви сегменти, го баталиле и осиромашили историјата на земјата. Без една од првите групи кои успеале да снимат таков материјал и нема винилен никаков, освен кога во Hard Rock 94-та година направива промоција на касета. А веќе ние имавме продукција, односно производство на винил и за ние, бидејќи Меморија беше првата која го објави својот албум на македонски и на винилен производ со знакот на Македонска радиотелевизија. Значи, Бис-Бези е една од групите кои биле на некој начин конгломерат на две групи, Бисери и Безимени. И ова е некаде дал да плачам или се смејам, е серија песни, серија снимки кои се направени во македонското радио во тоа време. Тоа е некаде меѓу 60 и 667 преку сила се направени тие први снимки. 66-та мислам дека е направена на снимка. Тоа е така одамна. Ајде да ја чуеме па ќе коментираме дали го следеле тогашниот тренд на светската музичка сцена. Ајде мом. Дал да плачам ил да пеам, твојот лик не ми кажува. Не знам дали твојот насмев еднаш ке мој. Со тебе ли средба имам, срце немир ми налега. Од тој мерак што го носам, душа гори бла. Дал да плачам ил да пеам, твојот лик не ми кажува. Не знам дали твојот насмев еднаш ке мој. Со тебе ли средба имам, в срце немир ми налега. Од тој мерак што го носам, душа гори бла. Плачам ил да пеам, твојот лик не ми кажува. Не знам дали твојот насмев еднаш ке мој. Со тебе ли средба имам, срце немир ми налега. Од тој мерак што го носам, душа гори бла. Така беше во далечните 60-ти. И колку чисто македонски. Да, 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 да. И убав текст, исто некоја таква, не знам, дал да плачам, дал да пеам. Повторно користа тоа што го користите и вие, како рековте, ели, ели? Еленизми? Еленонизми, Еленонизм, да. Добро, грешка, не ме бива баш многу, не запамтив. Дали е ова стилот на Битлси?
Па добро, овој време на битманијата воопшто во светот, така да она што стасувало и до нас, било одек, некои македонски групи фантастично добро котирале во поранешна Југославија. А особено во времето по појавата на Леби Сол, многу нешто се изменија. Јас како сведок на некои нешта по среќа, по одбирот на професијата, сум бил присутен кога останатите извонеди музичари од поранешна Југославија, при самото спомнување на музичари кои доаѓа од Македонија, на некој начин добива уплав. Тогаш важеше, она немај ни из Босна нели да пееш, ни Србија да свириш, ни из Македонија нити пе, нити свири. Тоа беа некои други времења, може би, бидејќи сме имале со кого да се споредуваме во тоа време. Денеска сме тука, па споредбите ни се со звездите на Пинк, така што нели оди некако, нели? Денеска е друго време, се е поинаку денес. Така да, Македонија не била толку затворена, сме биле отворени, но умовите на поедини луѓе кои може би требале да трасираат по инакви патишта во тоа време, паралелни со онија кои во другите поранешни републики во Југославија ги имаше, ние не го направивме тоа. Затоа немаме записи, затоа хрватите и денеска прават цели боксови на изданија, на фантастични групи. Се до тоа подоцна би иницирало многу изведувачи кои би сакале да собствената музика ја презентираат. Но сме немале дискографска куќа, се до тоа било во Македонско радио, благодарејќи на тоа што имало, што останало, за жал не е дигитализирано, не е официално објавено. Постојат, за среќа, оние големи македонски пејачки имиња од областта на народната музика, кои останале, тие се дигитализирани и направени се диски изданија, но за популарната и рок музика многу малку. За жал. Тоа е штета, затоа што сепак имаме многу и од таму. Знаеш што, ако ти ми раскажеш приказната, а не си сведок на приказната, тоа е слично на за ромчето која е јадело бурек, нели, па каже ја знам еден кој ја знае еден на кој некој му прераскажал како мириса бурекот, нели? Така и ова, за некоја генерација, приказните кои сегашната генерација не знае, не го знае изворот, ќе биде веродостојната информација и како таква ќе се протне во историјата без оглед колку е веродостојна и вистинита. Кога ги разгледував фотографиите од вас, најдов на многу заеднички фотографии со култни имиња од нашата сцена, а, не, тоа беше, а и од на празнина собрана некоја колекција, не ги вадев тие фотографии. Имавте соработка често пати со нашиве музички имиња заради емисијата или пак и приватно знаја да ви се јават и да кажат, ей драга, најпре слушај го нашиот нов материјал, дој да чуеш што мислиш, ке помине ли ова? Тоа се некои други времиња. Човек ќе каже, ако како јас живе низ повеќе времиња и речи си многу генерации, на некој начин тоа ме прави радосен. Велат, а, он од моје време, иако разлика да може би 20 години, но човекот вели, да, драгање од моето време или јас сум од неговото време, што е убаво, тоа значи дека во некои други времиња, човек кој ќе издаде албум, точно ги носел кај оние луѓе кај кои знаел дека треба да ги однесе, дека имаат сенс, чувство, знаење, умење, тоа да го преточат ни збор, да остане забележано како документ, рецензент, критичар. Денеска тоа го нема. Зошто го немаме денеска тоа? Зошто немаме музички новинари, музички критичари? Зошто нашата музика само се гледа и се критикува она што некој го облекол или каков спот направил, а никогаш никој не дава еден краток осврт на музичкиот материјал? Веројатно комерцијата си го прави своето. Кога вистински луѓе би водале, ја ставив некој пост пред некој ден на Фейсбук и се изненадив, колку многу луѓе, впрочем, почитуваат таков еден став, но не знам колку во пракса е применлив. Радиото е поинакво од телевизијата. Има друга магија и друга моќ. Радиото е тоа кој може во даден миг да представи, да информира за радиотелевизијата. Без оглед што во светот, таа е мобилна и се тоа вред. Има други императиви телевизијата од радиото. Радиото не е само кутија која свири. Радиото не е ни кутија која зборува. Радиото е место каде човек може да се информира, едуцира и да се забавува. Ако ги исполнува овие три постулати, радиото го оправдува своето постоење. Но ако комерцијално оној кој го води смета дека повеќе луѓе ќе има кои го слушаат, ако пушти некоја комерцијална песна, да не именувам, одошто од некоја покомплексна, тогаш
onija generacija koji su zrelac i koji, da kažem, je slušali Disco Selector, tije generacije, bez ogled što je pogrešno mislenje da deka vo drugo vreme vo Makedonija, ljudje to ne bili informirani. Vo nekoj drugi vremenja. Ja sam možel da sretnam od 10 mina, 5 mina da razgovaram za segašnjata aktuelna angliska ili amerikanska top lista i pesnite na nea. Denes mi treba 100 ljudje za da najdam jedan jedinstven. Ja predavam od ova godina na Fakultet za muzičku umetnost u Makedonija, predavam jedan predmet koji mene bileži, istorija na popularna muzika i mene me predupredija kolegi koji mi rekao внимавај да не видеш разочаран кога ќе додадат новите генерации прва година. Добро. Оваа година, значи на прва година и голема е група на 50-ти на луѓе, каде што имате млади луѓе, значи тоа се 19-ти на години, кои за Битлси ве гледаат бело да, и сега се гледаат еден со друг да не сгрешат. Не делам дека нема кои знаат, но гро од луѓето немаат основна музичка наобразба. Не е виновен факултетот што тие доаѓаат така образовани. Виновна е средното училиште, виновна е средината. Значи, виновни се медиумите кои тие луѓе не ги подготвуваат утре да од нив произлезат информирани луѓе. Не е само политиката, не е само филмот, не е само поезијата и литературата таа која од нас прави комплетни луѓе. И музиката е и тоа како дел од нас со кој ние бродиме, речи си, до своите последни денови. Тоа ми е некаква контрадикторност кога живееме во ера каде што нели се ни е достапно и се можеме да прочитаме. Зошто е тоа така? Повторно велам дека медиумите се виновни. Ако јас денеска човек е навесо сам себе да се посипи со пепел по глава, јас правам емисија која се вика Каверил, која оди на 14 радиостаници низ Македонија, во прв проект од таков тип, до сега се правило од еден центар, се емитувала емисија, сега од еден центар им се дели емисијата. И тие луѓе, таа емисија ја емитуваат во време во кое што сметат дека во нивната средина таква емисија би била слушана. Едукативна е, неверојатна е Каверил. Емисија која што за прв пат има возможува во партнерски смисла на собствениците на радијата да накрајат на краиштата. Еве нека ми биде простено ако сам себе се поставувам на некоја на некој пиедестал или улога која не ми е не е веродостојна, но велам ако во некоја таква средина во која што некој деловен човек ќе му кажете на моето радио некаде во некоја од македонските средини и Драган Костиќ има емисија, полесно е да дојде до рекламата, одношто ако му кажете некој Ѓоко кој извонеден, нели, ама тој кој ги дава парите, не го знае Ѓоко. Значи, се обидовме да направиме со Каверил. Желбата е да, може би е утопистички, да во еден кус период од година дена или две или три имате прави резултати. Но веќе ги чувствуваме резултатите и гледаме дека се поголем е бројот на луѓето кои се уват и слушаат. Јас на Радио Слободна Македонија имам термин во кој се емитува емисија Chart File. Chart File е документ за топ листи. Јас по вокација во музичко новинарство сум чартолог. Тоа е едно од најтешките гранки. Затоа што луѓе мислат дека енциклопедијата е таа која во која е сублимирана популярната музика или историјата на популярната музика во светот. Но не, таа е сублимирана во топ листите. Секоја топ листа е огледало на собственото време. Ако земе друга топ листа од 36-та и најдете дека таму е оркестрот од Дјук Елингтон, тогаш сфаќате дека во тоа време таква музика била популярна. Според мене со денес кој ќе видите некоја, не знам која, еди која. И сега знаете дека и во тоа време имало пет парачки песнички, кои што има и во денешно време. Но публиката сама си одбира тоа што благодарејќи на времето и средината која таа публика ја обликува. Ние ја обликуваме на погрешен начин и одиме до таму да квази национален патриотизам од типот на нашата ги растори на Пинк. И ја викам, добро, нашата, а ние не сме испратили таа девојка. Девојче, нека која пее таму или дечко не. Да, што се пријавила на аудиција. Да, така. Тоа сама се пријавила заради себе, не се пријавила да ме преславува мене. Ама ние ме, да кажеме, другото не чини. Нели, да кажеме, е, Пинк, сега, како не име срамота, не малтретираат со оваква музика и све доаѓа и го истураат кај нас джубрето тамо, ама кој ќе се појави наша, да ги растура нив. Значи, ние сами создаваме една лажна вредност дека поединец кој ќе се појави тамо и ние треба сите да навиваме за него. Не, не, не. Да навиваме сами за себе, а не за поединци. Поединците не ме представуваат мене. Се представуваат сами себе. Но јас нормално дека се чувствувам горд кога некој таму негде ќе дојде
I nije će čekati i nije sme na neki način založnici na ono što gostavili Toše Projevski. Može bi trebalo da se pojavi podocna ili može bi trebalo da se pojavi porano, ne znam. No nije sme založnici neka vo svekoj nov koji će se pojavi sličenje na Toše. Saka me to da go najdeme oni godam. Ja pravim je greška da i nikoga nema proradnjame novi likovi, novi imenja i će vidim ušte jedno dobri desetina godini založnici na Ајде брзо ќе поминат. Мислите дека се губи навиката да се слуша радио? Не. Вие имавте една кампања да го вратиме радиото во нашите домови. Значи сега се е дигитализирано, сите имаме пристап на интернет од телефоните. Дури некои луѓе не ни гледаат ни телевизија, не слушаат ни радио, се информираат преку интернет. Возможно е како порано да се седне во домашна атмосфера, да се вклучи радио и ќе седиме дома и слушаме радио програма. Тоа е исто како да ме прашаш дали е може да се чита книга денеска. Не, знам дека е возможно, него дали имаат луѓето таква навика се уште. Јас на пример гледам дека ќерка ми во последно време се почесто отвора и чита книги навечер на место гледа еди што на телевизија или серии некои ни. Да, ако е интересира ќе го гледа, но ако не е до толку да треба да и го одземе вниманието, зошто не би седнала и не би читала книга да не го губи попусто времето. Бидејќи секој прочитан збор кој некој некаде го напишал, е богатство кој човек го впио во себе и ако го запомни како изрека, како дел од реченица, самиот е побогат и во конверзација со друг човек. Радиото, јас ќе ти кажам една интересна приказна. Едрон моите чичковци, оној кој отишол во Белград, еднаш одидовме со татко ми кај него и врти радио некој, не ми туа нешто. Татко ми се го види транзисторот, од кој што одеше радиото, почел чепка, и ја измести станицата и најде повторно некоја музика, го остави радиото. Чичко ми кој поминуваше, ни собата едно време застане, рече, кој го пипаше радиото? И татко ми вика, ја, ама зошто? Музика, таму музика вам. Не, вели. Беше наместено таму, каде што водителот ми е другар, пријател, ми прави друштво. Јас мора... Водителот е тој кој ми објаснува што слушам ја. Водителот е тој кој ме води низ денот. Значи, јас сум тука, ама водителот од радиото ми другарува со мене. Радиото е другар. Телевизијата може да плукаш по неја и што се да не направиш, нели? Ти се допаѓа. Јас имам чуден... Чудна некоја перцепција. Јас велам може да идам на најлошо радио, но радиото го сметам како платно. На кое што? Како во галерија, на изложба. Кога влегуваш на изложба, гледаш некоја слика која не ти се допаѓа, поминуваш по крајна, доаѓаш до друга слика која ти се допаѓа и ја гледаш. Така и ја слушаш мојата емисија е вред. Другото не мора да ти се допаѓа. Радиото е позиција каде што ќе застанеш и ќе прослушаш. Ова не ти се допаѓа, ти се допаѓа каде што имаш конгломерат на идеи, на водители. Велам, ако се радијата од оној тип за кој што зборавам пред малку, а некои нели правиме радио само затоа што ги отвара... Ја велев дека е поедноставно да отвориш радио од позади. Отвори го многу едноставно да видиш што има, одношто да отвараш радио да не малтретираш сите. Да отвориш радио станица, мислите. Така е. Нели? А овај... Разни луѓе кои до вчера држаја гренапчиња, држаја билиардници и почнат да отвараат радиостаници, а оние кои, бидејќи има некакви пари, а оние кои умеа, веројатно, знам такви многу из Македонија, кои можеби поинаку ќе усмереат новата генерација, нова популација за кои што зборувам на факултет, со кои што сега се среќавам, можеби ќе имаме некоја, не дека нема музика во Македонија, има изворена музика, но таа музика нема да оде на радио. Нема да дојде. Затоа што момент зборам и за тој феномен. Треба да има водители со авторски белег, со авторитет кој кога ќе ви каже. Во водителството е нешто многу чудни закономерности. Ако јас грешам сега, би било многу чудно да се извинам. Еднаш, па уште еднаш, со секоја грешка да се извинам. Не. Убедливо, ако си свесен за грешката, убедливо тераш натаму. Па најди пригодна можност да кажеш, да, она предмалку што го кажав, сега се сетив дека не беше така, но нема извинување, авторитетот не се создава со се извинувам, сгрешив. Не, не, авторитетот се создава со авторитетност. Јас предлагам да ја слушнеме култната неправда од Лева Патика, а подоцна сакам на нашиот видеобим да видиме едно ваше списоче, односно ваше... Значи го имате, а, да, да, го имам, го имам. Ај. Момци, да ве чуеме. Thank you.
spasi me. Sakam ženska luda fina, da vide kako lina. Mamo, mamo spasi me. Nepravda, pa to je nepravda. Imaš ti, nemam ja. Sita bela teha mnogu param. Da sam glaven, mamo, mamo spasi me. Ušto sakam da sam slaven, kaj je ti da sam glaven, mamo, mamo spasi me. Nepravda, pa to je nepravda. Imaš ti, nemam ja. Si te vela, teka mnogu para. Да, од лева патика и имаме нешто најоригинално на свет. Што е ова? Ова е наистина оригинално. Сега ќе ти кажам. Кога е правена оваа песна, имам случајната среќа да присуствувам докато се подготвуваше во клубчето на Гранит на Водново, неговата семена куќа. Ова е еден лист од можеби, да не ја лажам, можеби 20.000 листови испишани вака со рака, каде што сум збележал, зашто немало интернет, немало компјутери и не си можел да го направиш тоа, да го сочуваш во некој фајл, па фајловите биле тетратки. Ова е под број 492 за некоја за македонскиот одел. И каде што стои во вториот пасус, значи напишано е, се гледа 77-ма, се гледа дека постоја допишувано тоа, работа сум го пишувал после, допишувано е. Дека песната се викала Алпина, а на мој предлог е преименувана во Неправда. Во вториот пасос стои. Овде горе стои дека тоа група Пу, тоа е оригиналната верзија на Неправда, каде што гитара свири Ариан Дема, а подоцна е преснимена како Патика, односно Лева Патика, Патика и е ставена на носачна звук на албум, како еден од редките албуми во тоа време, имаше 5-6 албуми на македонски рок групи кои беа надвор објавени, односно овој беше за Сузи Рекордс од Загреб. И на некој начин јас сум кум на песната. На песната, ова кој ова е која година? 77-ма, мислам, дека 77-ма година. Во Загреб секогаш стоело. Ете. Да, декември 77-ма. Малку е скртнато нешто поправано е. Алпина, BMW Алпина беше многу скапа кола тогаш во тоа време. Па ја мислам дека немаше BMW Алпина во Скопје, а имаше едно MG. Кој сите го сметаа за култно нешто човек да го има. Има денеска многу како Кети и како Лина. Кети, Лина а Кети постоеше стварно во песна? Да, и Кети и Лина, и двете девојки кои беа во еден биг беа култни девојки, убави девојки. Колку ли е убаво да те опишат во некоја песна, да те опеат? Па да, да те познаваат сите машки да... И да сакаат да одат кај тебе на забава. Да, ова е култна песна и штета многу други имало овакви кои не се ставени на... на носачен звук, не постојат, многу мина од тие се диво. Јас сум среќавал неверојатно. На стариот автопазар, што беше така и стара А1 која се одеше таму,
на автопазар најдов еден куп DVD-а со снимки македонски, на македонски песни, кои некој кузде како ги набавил. Значи, не, тоа е пиратски, значи ти си рал да ги извадиш од фонотеката на македонското радио, па да ги трансформираш од лентаж класичен, да ги ставиш дигитализираш. Да. Значи, дека некоја мафијашка работа некоја криминална работа тука криминална, за да може некој да ги направи, и тие се продава на пазар, а иначе не се продаваат како официјални издания. Тоа на автопазар, за жал. Надвордум. Колку соби, Драган, имате во вашата куќа или стан за да чувате плочи? Како ги чувате? Предпоставувам дека требаат посебни услови, па треба многу простор. Не треба многу простор, само човек нема време денес, како ми веруваш, и јас, колку да човек винилот се враќа, тој нема да се врати никогаш повеќе, но се враќа во различни форми за емитување. Ако се случи тоа, денес како тој чини, ми се чини 6-7000 фунти е... Не е тоа прототип, бидејќи во продажба, но ако тоа почне се произведува, а видов како изгледа, тоа е своевиден грамофон кој го чита, кој дигитално се чита, со винилот се става внатре како диск, а се чита дигитално. Ако се случи тоа, и ако падне цената на таквите, тогаш може да зборуваме за некаков камбек на винилот, бидејќи друго е кога секој дискофил, па дури помлади ве кога првпат се сретна со ова. Плоча каде што може да покажете. Не, зошто е ова, зошто е ова интересно? Ова денес во овие времиња денес. Ако се појави CD, тој е толкав, нели? И на него е тоа толку ситно и не постои нешто интересно. Дискофилот прво што правел, кога ќе ја види, па ќе отвори внатре, нели? Овде нема винилно, обично одеа заедно со обвивка, упаковка од хартија, на кој стои, кој свирел, со кого свирел, колку свирел, комплетни податоци, така да, ова било на некој начин енциклопедија мала, секој албум. Денеска ставено тоа во некоја компакт варијанта, го нема се до тоа. Без никакви информации. Варијанта, замислиме мене како сум доаѓал јас на емисија, кој сум морал да носам, да кажеме, така, куп албуми, и да носам еден куп ленти, и еден куп мали ленти за джинглови, една путна торба на рамо и да одам на емисија. И плюс тетрапките со списите? Тоа башка. А денеска доаѓа, дечко вели, дојде да прави емисија и вади USB, стави, значи, никаква конкуренција, дори не ми е предизвик. Да, има некоја магија веројатно и во целата ова пакување на сите материјали. Па, знаеш што, своевремено, денеска ја сам ги монтирам емисиите. Од секој сум сакал да ги монтирам. Ама викате, многу ви е лесно сега да монтирате емисиите. Страотно. Дори не можам да им објаснам на луѓето дека јас тоа сум го правил пред 35 години, ама на начин на кој што просто е незамисливо. Како сега некој тебе да ти ги одземе сите овие нешта кои ги имаш и да те натера да живееш како да ги имаш сите тие нешта. Замисли како треба да направиш тие емисија ако видовме на грамофонот дека тој не ќе да стартува од место. Но не, како, тоа е многу тешко. Но како да извадиш од песна, од винилна песна, само од дел кај што вели јас многу те сакам. Ако има, не знам, на третата минута од песната која има треба 5 минути. Треба да си минути. Многу прецизен. Или како? Или стрпив? Треба да познаваш технологијата, да работиш, да одземе многу време. Се откажувам. Па човек кој седи зад магнитофон, па тоа го враќа милион пати, за да извади парче. А денес е толку смешно да направиш преглед на топ листа. Смешно е, толку мене ми е барем лесно. Може би на овие луѓе кои денеска го работат тоа компјутерски. Ама јас сум го работел тоа со човек кој бил Емин Унджел, кој бил маг на лентите и на магнитофоните, но тоа сме го правиле при 30-40 години и звучело, верувај ми, изворедно, исто како што звучи денес. Зошто не можеме тоа да го чуеме сега никаде? Значи, јас еве сакам да слушам како звучала диско селектор во 79-та година во ноември. Повторно, оние мали зелени човечиња кои се виновни заради тоа што ние во Македонија немаме никаква историја дискографска на она што генерации и генерации будичари го правеле, го твореле и го оставиле може би како творба, но не постои запис. Малко е чудно. Малко е чудно. Може би е срамота да кажем дека не постои во македонско радио, барем јас не знам дека постои ниту еден запис со гласот на Драган Костич. Ке замине физички еден ден, нели? Ама тој направил 12.000 емисии. Има и други луѓе. Нема такви документи. Затоа што ние знаеме за Диско Селектор, знаеме за Кавер Уил, знаеме за
Па добро, заборави ако можеш. Реално зборуваме нешто теоретски, а немаме каде да го чуеме. Добро. Само сме виновни за тоа и снимајте ги барем последниве серијали што ги правите. Само ти кажам вака, англичаните, секој им чест за таа традиција која имаат. Пред нека година BBC ги отвори своите трезори, во кои што ги чувала сите емисии, тоа се милиони часови, од сите полиња на секојдневието, низ историјата на BBC, на сите нејзини програми, и ги ставила да се даунлодираат. Секој човек може на подреден линк да пронајде да симне. Јас, моот урнек, водителски, Тони Блекберн, кога видов дека може да му ги симнам емисиите, јас бев како мало дете. Едноставно историјата, како да се влегол во Александријска библиотека, нели? И ти рекле, вади што сакаш од овде. Е, тоа е, значи, ние не можеме да го направиме тоа. За жал. За жал, малку не си го цениме тоа што го имаме и малку повеќе не го негуваме. Сакам да ве прашам, дали сте рол модел на диджеи кои што се појавуваат на нашата сцена? Затоа што вие работевте како диджеи и знаете, и до скоро знаевте да направите забава никаде низ. И ден денес како правите тоа. Сакам да видиме слики позади. Имаш и флаери од многу ваши забави и така натаму. Има ли некои нови клинци, нови момци кои доаѓаат да ве прашуваат? Не. Денешните диджеи се едноставно слика на собственото време. Јас сум слика на времето од денес па наназад. Они се слика на денешното време. Секој од нив си има свои приоритети, музички, свои вкусови и си работи според она што него го интересира и да кажеме некоја нова генерација која доаѓа. Но секој од тие генерации, многу е чудно, кој ќе доаѓа во возраст меѓу 21-25, веќе стануваат возрастна млада генерација. Не влегле во средна некоја доба, него меѓу 21 и 25 година веќе не сакаат да слушаат музиката на копилјаците, скопски, нели? Туку сака да слушаат малку повозрастна музика. И ние имаме диджеи кои работат изворедни, кои си работат својата работа. За жал, нема публика, веќе доволно, за да може да присуствува на такви убави реминисценции на одредени периоди временски, затоа што луѓето, можеби возрастните, немаат време, сите клубови работат ноќе после 24 часот, да тие се веќе возрастни луѓето, е проблем за нив, така да ја губиме таа доза на адреналин да не врати назад низ времето. Јас и ден денеска работам повеќе на корпоративни забави, тие се денеска нај приемчивите за работа, што е многу интересно. Може би пред известно време јас ќе гледав со скепса кога некој така ќе ми кажеше. Сега работам, повторно велам дека не е ни малку за омаловажување. Додушо бирам кога ќе видам луѓето. Многу свадби. Навистина. Но зошто? Затоа што обично ги работат вака. Родителите на денешните млади се отприлика со по 40 и кусур години. Отприлика, да кажем, 40 до 50 Добро, години. Така. Тоа се луѓе кои раснеле во некој друго време. Младост имале во некој друго време. Јас сум на некој начин сум им символ на времето во кој што тие имале младоста. И гостите кои им доаѓаат се генерацијски врзани. Не младенците. Тоа е посебна генерација. Добро. Но и тие се сакаат да видат на што се забавувале нивните родители, прават некаква симбиоза на времења и после оној дел народниот кој доаѓа три напред, две назад, дава, дали, опа, ика, и доаѓа негде после 23-30 дели, доаѓа Драган и прави еден општи джумбус на кој што сите ги знаат песници, сите ги пеат, како и овој другиот дел. Но тоа е се почесно. Што вика, побладава генерација, па во ваше време супер било. Ги знаат сите песни, тоа е најинтересно, што ги знаат песните. Ги знаат песните, бидејќи тие живеат преку кавер верзи. Каверот е основа на популярната музика, бидејќи таа дозволува да една песна живее од пред 60-70 години да живее некој друго време. Сака да ве прашам и лично, вашите деца дали поревуваат желба кон она што вие го работите? Знам дека имате син и ќерка. Мислам дека ќе видиме и фотографија и тоа би било интересно и за гледачите да видат. Се занимаваат ли тие нешто поврзано со музика? Тоа е вашата фамилија, сопругата? Многу ретко се сликаме. Син ми работи нешто со себе друго, ќерка ми заврши журналистика.
работи нешто што не е врзано со журналистика, јас си реков дека сега баш и не е време за за новинарство. Некои луди времења се нека причека некој друго време. Ова е од промоцијата, патем кажано, на мојата втора книга. Јас објавив две книги. Тоа не го споменавме за книгите. Да, јас сум издавач, да малку луѓе знаат дека сум јас издавач. И јас го направив првото списание на македонски, кој се викаше исто диско селектор, направено 1974. Мислам дека имаме тука, можеме да го погледнеме првото издание на тој книга, број. Да заборави, ова е книгата, забораве, втората книга, се гледа дека тоа бабачко издание. Па англичаните, да. Бога ми сте пишувале доста. Тоа е втората доста книга, вакво не постои во свет, кога би постоила, ја не би ја пишувал, не би губил време. Па, зошто ми ја пишувал, ако веќе некој друг ја напишал, но на македонски е за Белја. Малку е потешко да собере сили денеска, особено во оваа возраст која имаш, за да се обидеш да промовираш некаде надвор. Јас обично велев, тоа што го научив низ години, го научив за да го предадам некој. Ако некој во Македонија сака да го прочита ова, нека го прочита, ќе научи, ќе биде помогат. Јас мислам дека е морално да се прочита, да биде лектира во школа и тоа. Да, веројатно тогаш не би имал вакви студенти кои доправа сега дознаваат на факултет за некои нешта, би ги научиле веројатно во средна школа каде што требале да ги научат. Генерацијски отидовте во пензија, но имате дух како на дечко од 25 години и не треба да се откажувате од она што го работите. Кои се следните планови на Драган Костич? Јас прочитав една прекрасна мисла кога отидов во пензија за сокрајби човек, која велеше отприлика, штом си повозрасен, а добиваш ангажмани, тоа значи дека си вредал и кога си бил помлад. Инаку не би ти давале ангажмани сега. Јас толку имам многу работа што не знам како да се спастрам со нив. И би сакал нешто ти покажам што веројатно до сега не сум го покажал. Нетрпелива сум. Ова е нешто што би требало да биде круна на сите вие 45 години кои ги работам. Ова е нешто што е греота ако како и многу други нешта, и за Белја. Не би имале ние Микеланджело и слични во историјата, ако не постоеле спонзори, односно мецени на тие луѓе, и би го направиле, би го платиле тоа што треба се направи. Ово се вика 100 песни, 100 приказни. Направено е фантастично да изгледа. Ова е историја на македонската популярна музика. Ова е богатство. Мој избор на мој 100 песни, но она вака кој се погледне, не знам која камера го фатја ова, ова изгледа вака внатре. Аха. О, тоа изгледа како плоча. Да. Аха, тоа е како уникатно. На неа се сместени 100 приказни од кажи зашто ме остави до овие поновите. Но интересно е што јас сум тука да раскажувам, а сите останати се тука да седнат и да слушаат. Но приказните, во многу од приказните, кои не се слушнат и многу мина, барем не во таков облик, ги раскажуваат и луѓе кои учествувале. Од Мина Спирова, до луѓето од Пеницилин, Декси Бецимер. Од Неправда, Непатика, до, не знам, почетот до Бизбез. Значи, направено е како документ историја на македонската популярна музика. Не велам дека е ова вистинскиот и најдобриот избор. Ова е мојот избор и ова е нешто што ќе го работам во текот на оваа година. И ако се појави интересент, да ова биде и како можност за презентација на Македонија и надвор, затоа што вие 100 песни се и 100 приказни за 100 изведувачи, 100 судбини, 100 кариери. Едноставно 100 песни за 100 различни времиња, иако се сместени во некој поблиско половина вековно време. Јас сум фасцинирана и ми е многу драго што сте се сетиле, а мислам дека никој не е померодавен од вас да зборува па и за македонската музичка историја и да биде толку вреден да сето тоа го склопи вака и тоа преубаво да изгледа. Да, ова е сета продукција која го работи и предпоставувам дека ќе најдеме заинтересирани луѓе да го објават. Греота е што во Македонија има луѓе се уште кои познаваат многу добро, многу нешто, но познаваат сегментарно. Јас паѓам во таа генерација која е на заминување, или време без оглед на човечкиот век, животен век, постои век колку човек може да биде инвентивно творечки. И веројатно сум еден од последните кои може авторитетно да минатото го стави во сегашност.
и да не останеме на приказната на ромчето и бурекот, нели, не мора да значи ромче, дека било кој друг, кој некој дете кое те немало да јаде, па раскажува приказната, да некој друг ни раскажува приказнава, која се уште имаме на маса и постојат луѓе кои може да ја раскажат. Ви благодарам што бевте на улица Македонија. Не можев да смислам подобар гостин кој што може да зборува за она што се вика музика пред 20, 30, 40, па може и повеќе години. Јас, мојата маленкост, може само да седи да слуша и да научи нешто ново од вас. Никако немој да мислите на пензија, без разлика, годините се само бројка, а духот секогаш е најважната нешто. Луѓето кога... сакаат да заминат во пензија, кога не ја сакаат собствената професија. Јас си отидов во пензија за да можам да ја продолжам професијата, кога ја спомна улица Македонија и името на твојата емисија. Кога улица Македонија славеше 100 години, јас направив еден фантастичен микс, една компилација на 100-те години на улица Македонија. 100 песни за секоја година наназад на 100-те години на улица Македонија, по една песна која била популярна во одредена година. За жал, тоа е само мој пример кој остана и гревот требаше да биде објавено и да во некоја пригода некому некаде се дели за 100-те години на улица Македонија. Ме подсети насловот на твојата емисија. Ти благодарам што ме повика и што ете. Сепак е понекогаш човек има толку многу за себе што не може да раскаже за се, не може да каже, а да каже дело за скопското минато собствено, на моето семејство, мое, на убавите места, на начинот на живење во градот, на луѓето кои го сочинуваат. Оние некогаш кои денеска се обидуваа да бидат јадро на градот, но потиснати од обвивката на јадрото, едноставно полека се губат. Веројатно ќе се создаде некој ново јадро на градот кој ќе живее во некои наредни 100 години на улица Македонија. Јас би сакала да ни напишете нешто, некоја посвета позади. Ние го велиме дзидот на славните, на познатите, на оние кои што го заслужуваат тоа, некоја кратка порака, нешто што е оригинално, нешто што на вас ќе ви падне на ум. Кога веќе зборуваме за улица Македонија, Дадо Топич испе една од најубавите песни за Македонија, Меморија, тоест Меморија, грешам, нели со информациве, а Балкан Инструментал ќе пробува да ни ја долова денеска. Македонија. Таму кај што вечно сонце сјае, таму е Македонија, народ и земја, што ги сакам ја. Вардар, Гали, Полиња со жито, слободна и горда, како горска птица. Со песната своја земјава ни магев со срцата и вино од изворот нејзи пијам јас. Кога си сам тажно е се на неа ти сети се Македонија ти љуби љубов и се. Кога си сам и тажно е се на неа ти сети се Македонија ти се. Таму кај што вечно сонце сјае, таму е Македонија, знамето наше вечно ке се бе. Кога си сам и тажно е се на не сети се, Македонија ти нуди љубов и се. Кога си сам и тажно е се, на неа ти сети се,
Драги мои, јас денеска бев многу мирна и тивка затоа што целата бев претворена во уво да научам нешто ново или да го запамтам она што е веќе кажано и направено како македонска музика, па како и светска музика. Додека го чекаме ова издание да стане комерцијално и да го можеме да го купиме на секаде, слушате Кавервил, се разбира и научете нешто ново. Ве сакам и гледате го следното издание на улица Македонија.